Добро вечер, почитувани гледачи, вие сте со К3, трето информативно издание на нашата телевизија за денес. Ќе се потрудиме да го задржиме вашето внимание и да ве информираме. Еве ги насловите. Жителите на Куманово бараат асфалт и градоначалникот да го среди проблемот со канализацијата на улицата Пелинска. Проектот за мали и средни предпријатија што го спроведува владата на Република Македонија на фирмите годишно им носи стотици милиони евро олеснување. Во Дрезден маршеви за поддршка и против Пегида. Кошаркарите на Куманово во првиот надпревар од домашното првенство ќе се сретнат со шампионот МЗТ Скопје Аеродром. Ова се само дел од содржините на кои нашата екипа вредно работеше. За преостанатите информации бидете со нас и по рекламите. Дневникот е во 20 часот. Добро вечер, тредневник на К3. Кога ќе биде асфалтирана улицата Пелинска и кога ќе се среди проблемот со канализацијата е прашање кое членовите на ВМРО ДПМН му го поставија на градоначалникот на Куманово Зоран Дамјановски. Инаку улица Пелинска се наоѓа во самото градско подрачје, а жителите бараат асфалт. Членовите од редовите на ВМРО ДПМН поставуваат прашања до градоначалникот Дамјановски во врска со улицата Пелинска која се наоѓа во самото градско подрачје. Инаку улицата е една од многуте, како што велат тие, каде се чувствува неодговорноста и рамнодушноста на локалната власт. Истата е неасфалтирана и раскопана, а на некои места речиси непроводна. Познато е дека многу често отпадната вода избива на површината како последица на недоволниот капацитет на канализационата цевка и честите дефекти на мрежата. Како резултат на тоа се шири неподнослива миризба и животот на луѓето што живеат во непосредна близина станува неподнослив. Паркинг простор речиси и да не постои, така да секој, како знае и умее, го паркира своето возило. Во оваа пригода тие потсетија дека градоначалникот Дамјановски во својата програма од локалните избори за 2013 година има ветено асфалтирање на оваа улица, но се уште тоа го нема исполнето. Како што може да се види, улицата е во уште полоша состојба од порано. Градоначалникот, наместо да ги решава проблемите на граѓаните, тој уште повеќе ги комплицира со тоа што дозволува насекаде да се градат згради. Погледната ја целата околина, исполнета со ѓубре, прав, како местото целосно да е заборавено. Тие му поставуваат прашање на Дамјановски кога планира да асфалтира улицата Пелинска и дали претходно ќе го реши проблемот со канализацијата и дали вака треба да изгледа центарот на Куманово. За овој проблем се жалат и жителите од улицата кои велат дека од година во година проблемот тука станува се поголем. Толку да е не заинтересиран градоначалник да го направи како треба улица овој да живееме, затоа што у центар живееме овде. 100 метра сме до плоштад. Само 100 метра има до плоштад, а 300 стана овде живи и плюс у куќи овде други људи може да још толку. Па добро, дали сме осудени ми на доживотну робија, 40 години живееме ми овде у овој мизерија. Кога ќе заврне, овде тече црна вода, значи нема канализација људи. У кој век живееме ми? Не е правобитна заедница и мало трава и чист воздух. Не е правобитна заедница. Ова е мизерија, невидена мизерија. Да тече канализација посред центар, овде е центар може да кажа. И не само тој, него вирови и мало 10 кубика вода прошлу годину го запунива го с 2 пуни трактора. Пуни 2 трактора донесева да го истисне воду да истече. Сак друг почиња да се отвара. Кал невиден, прашина, тоа е нешто, не се живи. Тарасу не можеш прозор да отвориш, не можеш тарасу да искочиш надвор. Градоначалникот Дамјановски во врска со оваа улица вели дека проблемот за брзо време ќе се реши и жителите оттаму ќе добијат нормални услови за живот. Во моментот се гради еден голем стабен објект, после низа процедури кои беа изминати неколку години и е сега во некоја фаза на изградба. Се надевам дека во ток на наредната година до првата половина на наредната година ќе биде заокружен тој процес, бидејќи не е можно никаква изведба. Ние имаме проектна документација за канализациона мрежа и решавање на патна инфраструктура и таа улица во блискиот центар на град Куманово
а е останата од давни времиња ќе биде завршена. Во Крива Паланка се одржа последната сесија од програмата Форуми во заедницата, со која во текот на 2014 година беше донесен општинскиот буџет за 2015 со партиципативно учество на граѓаните. На сесијата локалната самоуправа даде отчет за реализацијата на граѓанските одлуки произлезени од форумскиот процес, при што заклучокот е дека се реализирани 85 до 90% од проектите и програмите кои што ги предложиле кривопаланчани. Околу 90% од предложените проекти и програми на кривопаланчани на минатогодишниот буџетски форум се успешно завршени. Дел се во фаза на реализација или се пролонгирани за идната година, порача првиот човек на општината Аликсовски на последната форумска сесија. При тоа надлежните од општина Крива Паланка дадоа отчет за спроведувањето на граѓанските предлози од форумскиот процес кој се спроведе во текот на 2014, а беше наменет за донесување на општинскиот буџет за 2015 година. Сметам дека некаде околу 90% од предлозите на граѓаните веќе се реализирани. Би сакал исто така да искажам голема благодарност и до сите оние граѓани кои дојдоа да учествуваат во да дадат своји предлози. Еве ние како општина за оваа година при самото изработка на буџетот ќе самите планираме да организираме 2 форумски сесии за кои би сакал да ги поканам граѓаните да дојдат со своји предлози, да учествуваат исто во креирањето на буџетот на општина Крива Паланка за наредната година, затоа што сепак се работи за пари кои се од граѓаните и тие имаат право да дадат своји предлози за некои проекти кои тие планираат дека се приоритет. Мислам дека е многу добра значи оваа постапка како што се донесе буџетот за 2015 година, со кое што граѓаните зедоа значи активно учество во креирање на политиките, во креирање на програмите, кои што истите беа вградени по големиот дел, значи повеќе од 80% беа вградени во буџетот за 2015 година. И ова иницијатива, односно оваа година 2016 ќе продолжиме понатаму, значи да ја негуваме со тоа што ќе организираме на сметка на основниот буџет 2 вакви форумски сесии. Истите ќе се одржат во ноември, почетокот и при крајот на ноември месец. Вкупно 424 кривопаланчани од сите возрасти и од различни профили зема активно учество во 5 буџетски сесии и интензивно дискутираа за своите и туѓите идеи со цел најрационално искористување на расположливите средства. Граѓаните на Крива Паланка можат да бидат горди на себе, затоа што донесоа буџет во кој што не ја пропуштија можност да бидат вклучени и самите тие, да ги дадат своите предлози, да интервенираат таму каде што беше возможно, да кажат што се нивните потреби. Општината ги отвори на некој начин и програмите, и вратите, и ја даде целата поддршка да тоа се случи. Резултат на тоа е оние 30 приоритизирани проекти кои што граѓаните ги приоритизираа на 5-та форумска сесија што ја одржавме во декември минатата година и 10 програми за кои што кажаа дека им се најприоритетни од сите програми што ги спроведува општината Крива Паланка. Сесиите од програмата Форуми во заедницата се во организација на единицата за координација на форумите при локалната самоуправа на Крива Паланка со поддршка од Швајцарската агенција за развој и соработка под мотото граѓаните одлучуваат. Ваквиот модел, познат како граѓански буџет, се реализира за прв пат во Крива Паланка, а градоначалникот најави дека во иднина ќе се организира општински форум за учество на граѓаните при донесувањето на буџетот за следната година. Младинскиот центар Мултикулти од Куманово одржа работилница на тема уметност на рециклирачки материјали, која е дел од проектот Мултикулти Коцка. Во кој учесниците на проектот, освен што се запознаваат меѓусебно, целта е да ги надминат меѓуетничките и јазичните бариери преку уметничко изразување на рециклирачки материјали и формирање на финален продукт железна коцка.
Младинскиот центар Мултикулти одржаа работилница за рециклирачка уметност, на кој работат двајца координатори во рамки на проектот Мултикулти Коцка. Целта на работилницата е членовите да се запознаат меѓусебно, да ги бутнат меѓуетничките и јазичните бариери преку уметничко изразување на рециклирачки материјали. Финалниот продукт се состои во изработка на железна коцка во која ќе бидат објавени сите работи од 4 работилници. Целиот проект е финансиран од UNDP. Во него има 4 работилници се држат, има значи сега каде се наоѓаме Recycling Arts, после имаме Social Rights и уште 2 утре имаме, тоа е драма и имаме перформанс од физички театар. Самиот проект е базиран на неформално образование во кој треба да се создаде еден финален продукт кој што ќе биде дел од визуелна уметност, каде што учесниците имаат можност креативно да се изразат и да се создаде интеркултурен диалог. Во рамки нова работилница, учесниците ќе треба да се запознаваат меѓусебно, да ги бутнат меѓуетничките и јазичните бариери преку уметничко изразување и користење на рециклирачки материјали кои што за останатите луѓе околу нас се самољубри. Се користат различни материјали, работилницата се ека уметност од рециклирачки материјали. Значи се користат материјали кои што еднаш имаат еднократна употреба и повеќе веќе не може да се употребуваат. Значи хартија, пластика, најразлични метали, стакло или било што и да е во финалниот продукт. Нивната задача е да искомбинираат и да најдат некои финални решенија од сето тоа. Освен работилница за рециклирачка уметност ќе се одржи дебата, модна ревија и драма. До крајот на ноември ќе се одржат 12 работилници. Во големата сала при општина Крива Паланка се одржа јавна расправа по предлог стратегијата за локален развој за периодот 2015-2020. Целта е да се даде рамка на идните активности што треба да обезбедат одржлив развој на подолг период, да се спроведат активности за потикнување на младите за користење на локалните ресурси и намалување на миграцијските процеси. Со цел да се изврши детална анализа на фактичката состојба, да се утврдат потенцијалите и приоритетите за развој и да се дефинираат регионални мерки и активности за обезбедување на квалитетен живот на локалното население, беше реализирана јавна расправа за разгледување на стратешкиот план за локален развој на општина Крива Паланка за периодот 2015-2020. Неистата присуствуваа представници од локалната самоуправа и од институциите од градот, а беше отворена и за граѓаните. Стратегијата е фундаментален документ со помош на кој ќе се планира развојот на општината во клучните општествени сектори во наредниот период, базиран на силните страни и ресурси. Самиот план потекнува сите програми, планови, проекти кои ќе бидат во идниот период до 2020 година. Во него се опфатени 6 области, не ги сега поделиме кој е по приоритет највише, меѓутоа се опфатени економскиот развој, руралниот развој, кај што општина Крива Паланка е рурална општина и кај што треба да искористи сите фондови што се дават за развој преку руралните канцеларии, односно бирото за регионален рурален развој и исто донациите кои ги дават, односно кои се за прекогранична соработка и други проекти кои се дават од домашни и од страни финансиери. Тука образованието, спорт, култура, исто така за енергетска ефикасност и заштита на животната средина која понатаму ќе биде еден од клучните приоритети не само на општина Крива Паланка, него понатаму. Откако стратегијата ќе биде усвоена, треба да бидат донесени други стратешки мерки за техничката документација за клучните области, која ќе биде приоритетна при аплицирањето пред домашни и странски инвеститори. Кумановци од 20 часот имаат можност репризно да ја погледнат комедијата Идиоти во театар Куманова, која што премиерно беше прикажана на фестивалот Денови на комедија Куманово 2015. Представата Идиоти во изведба на Кумановскиот театар, која премиерно беше изведена на деновите на комедијата, репризно ќе имаат можност кумановци да ја проследат и вечерва. Представата е работена според начинките на Муза Павлова и во режија на Мирослав Петковиќ. Во представата играат Александра Михајловска, Мартин Лазаревски, Владо Дојчиновски и Марко Трајковиќ. Режисерот Петковиќ рече дека представата ја подготвиле за 20 недела. Подготвувавме од крајот на септември месец, некаде 28-29 почнавме, така да имавме околу 20 неполни дена да ја подготвиме со напорна работа и дупли проби.
успеавме да извадиме некаков резултат. Мислиме дека публиката е задоволна. Имавме вчера прва реприза, вечерва е втората реприза. Актерите изјавија дека уживале во подготовката на представата. Можам да кажам дека навистина уживав додека работевме, иако имавме малку време, сепак немаше никаква тензија, многу убаво работевме, имаше многу убава атмосфера, која сите бевме доста опуштени, се смеевме. По мене, по мое гледање, представата супер излезе со оглед на тоа колку малку време имавме да ја направиме. Сето тоа се должи на посветеноста на екипата. Ми беше чест да работам повторно со овие мои колеги. Од театарот информира и за распоредот на представите кои ќе се играат наредните недели. Уметничката галерија во Куманово утре вечер во 19:30 ќе биде отворена изложба насловена како оружје од османлински период до крајот на Втората светска војна. Автор на изложбата е Марија Живачки, кустос историчар во музеј Куманово. Изложбата ќе отворат професор доктор Александар Стојчев од Воен музеј на Република Македонија и Даниела Николова, кустос советник во музеј на Македонија од Скопје. 70 години јубилеј одбележува Кумановската библиотека Тане Георгиевски. Оваа значајна културна установа 70 години вклучена е во културниот и едукативниот развој на општината. Библиотеката го одбележува јубилеот со промоции на наградувани дела и автори од Македонија и книжевни работилници со детски писатели. Кумановската библиотека Тане Георгиевски одбележува 70 години од своето постоење. Јубилеот, освен со денешна свечена седница, библиотеката последниве денови го одбележува и со организирање на промоции на наградувани книги и дела, како и книжевни работилници наменети за најмладата читателска публика. Библиотеката започнува со работа во 1945 година со скромен фонд од само 1300 книги достапни за читателите. Низ годините постојано се развива и денеска прераснува во библиотека која има фонд од околу 200.000 книги. Библиотеката како единствена установа започнала да работи со едно оделение и возрастно и детско се заедно. Постепено се оделува фондот на детскиот одел и се формира детско оделение, посебно возрастно оделение, потоа стручна обработка на библиотечниот материјал и набавка на книги, каде што веќе во првите години започнува да се применуваат сите меѓународни стандарди за библиотечно обработување на книгите. Денеска да може да се вклучи библиотеката во единствениот библиотечен систем преку сегашниот програм КОБИС што го користиме. Градоначалникот Дамјановски изјави дека библиотеката успешно функционира 70 години и дека оваа установа постојано се развива и нуди одлични услови за читателите. Големо благодарам од име на граѓаните на Куманово, од мое лично име, за се што направија менаџерскиот тим и вработените во оваа установа за подигање и воздигнување на културното и едукативно сегмент во живење на Куманово и кумановците. Установата располага со над 100.000 книги во оделот за возрастни, над 77.000 во оделот за деца, над 1800 публицирани материјали. Годишно читателите заимуваат над 50.000 книги, а надворешни корисници пребаруваат по фондот на Кумановската библиотека и по 10.000 пати. Деновиве продолжува прославата на значајниот јубилеј. Надлежните од библиотеката продолжуваат со промоции на наградувани дела, книжевни работилници. Јубилеот се вклопува и со манифестацијата Месец на книгата. Пакетот за мали и средни предпријатија што го спроведува владата на Република Македонија содржи 11 мерки кои на фирмите годишно им носат стотици милиони евра олеснување. Вице-премиерот и министер за финансии Зоран Ставрески на амандманската расправа за буџетот во Комисијата за финансирање и буџет истакна дека приходната, а не расходната страна на буџетот е таа што ја дава најсилната поддршка на малите и на средните предпријатија. Ставрески посочи дека ДДВ е намалено од 18 на 5% на преку 15 вида производи, како што посочи вице-премиерот, пристап до финански средства на малите и на средните предпријатија најголемиот проблем што го имаат овие компании. Затоа ние обезбедивме кредитна линија од Европската инвестициона банка уште на почетокот на кризата во износ од 350 милиони евра само за малите и средните предпријатија, од кои 319 милиони евра се веќе искористени. Нив ги ползувале 1583 македонски мали и средни предпријатија
предпријатија кои овие пари ги инвестира во проекти што резултираат со отварање на 6441 работно место, истакна Ставрески. Како што рече тој, мерката отпис на камати го искористиле голем број фирми, кога во 2012 година на фирмите им е дадена можност за отпис на камати доколку за останатиот долг по основ на главницата го исплатиле на време. Ставрески посочи дека за малите и средните фирми е наменето и олабавувањето на казнената политика. Со измените на законите кои се направени, македонските предпријатија да бидат сразмерно казнувани согласно големината на фирмата и можностите, а малите и средните предпријатија ќе имаат најголемо намалување на казните. Во презентирањето на буџетот Ставрески ги спомна и останатите проекти што представуваат поддршка за бизнисот, како што се проектите како Македонија вработува, Фондот за иновации, проект Учиме од бизнис заедницата. Ставрески рече дека владата им овозможила на сите фирми да го откупат државното земјиште по поволни цени и дека 2500 предпријатија во Република Македонија досега ја искористиле оваа можност. Вести од светот, во Дрезден маршеви за поддршка и против Пегида. Словенечката полиција употреби солзавец против бегалците. Кинескиот претседател во посета на Велика Британија. Во германскиот град Дрезден синоќа избија судири откако лјадници, приврзаници и противници на движењето Пегида, која го изразува незадоволството од приливот на бегалци во Германија, застанаа едни против други по повод првата годишнина од формирањето на движењето, пренесоа светските агенции. Поддржувачите на Пегида фрлаа петарди врз полицијата. При тоа било соопштено дека во судирот е повреден еден приврзаник на движењето. До судир дошло кога органите на редот се обиделе да ги разделат учесниците на митингот на Пегида од контрадемонстрантите. Според податоците на полицијата, едно лице било примено во болница, а уште едно било уапсено. Оделни судири имало и во текот на ноќта. Според Пегида, европски патриоти против исламизација на Западот, на нивна покана на плоштадот во центарот на Дрезден се собрале меѓу 15 и 20.000 лица. Движењето било формирано токму на тоа место на 20 октомври 2014 година. Истовремено, меѓу 15 и 19.000 контрадемонстранти учествувале во различни настани во градот, организирани против движењето. Словенечката полиција синоќа на граничниот премин Трновец употреби солзавец против на собраните бегалци, јавија хрватските медиуми. Како што наведува хрватската телевизија, во Меѓумурје кај граничниот премин Трновец синоќа околу 23 часот дошла група од околу 1800 лица, кои по 20 часа минати на дожд почнале да влегуваат во Словенија. Последните автобуси на преминот пристигнале околу 20 часот, а во желбата да дојдат до превоз за продолжување на патот кон Австрија и Германија, бегалците почнале да се туркаат со словенечките полицајци, кои потоа употребиле солзавец. Како што наведува хрватската телевизија, со солзавец биле испрскани и мали деца. Кинескиот претседател Си Џинпинг заедно со неговата сопруга доцна синоќа пристигнале во Лондон на 4-дневна државна посета на Велика Британија. Ова е прва посета на еден кинески претседател на Велика Британија по 2005 година. Британскиот премиер Дейвид Камерон по повод доаѓањето на претседателот Си изјавил дека посетата ја одбележува златната ера на британско-кинеските односи. На аеродромот Хитроу гостите од Кина ги пречекал виконтот Худ во име на британската кралица Елизабета, која е формалниот домаќин на претседателот Си, како и британскиот министер за надворешни работи Филип Хамонд. Официјалниот дел од посетата почнува денеска. Кинескиот претседател ќе се сретне со кралското семејство, ќе престојува во Бакингамската палата, ќе има средби со лидерите на британскиот бизнис, а ќе зборува и во британскиот парламент. Главните политички разговори Си ги има со премиерот Камерон и на нив се очекува да бидат покренати билатерални прашања, како и теми од меѓународни односи. Представник на Даунинг Стрит 10 изјави дека на масата за разговори ќе се најдат сите прашања. Од британска страна се очекува да се покрене прашањето за субвенционирање на кинескиот шилик, но и ситуацијата со човековите права во Кина и кибернападите. Новиот селектор на црвено-жолтите Игор Ангеловски оствари средба со струмичанецот Горан Пандев во Дженова и потврди дека напаѓачот кој беше капитен на фудбалската репрезентација ќе му биде на располагање на двете контролни средби на 12 и 17 ноември во квалификацијскиот циклус за пласман на Мундијалот 2018. Среќен сум што повторно ќе бидам дел од репрезентацијата на Македонија. Разговаравме со новиот селектор и подготвен сум да се вратам во националниот тим. Помина долго време од мојот настап за Македонија, искрено воопшто не ми беше сеедно. Напротив, тешко ги поднесував сите случувања поврзани со репрезентацијата, но тоа е период кој е зад нас. Сега имаме сосема друга цел – да се обединиме
и да се обидеме да бидеме успешни. Вели Горан Пандев за ФФМ. Искусниот Пандев, кој има 75 настапи во црвено-жолтиот дрес, се повлече од националниот тим по надпреварот против Србија во квалификацијскиот циклус за пласман на светското првенство 2014, но тоа промени својата одлука, што е прва добра вест поврзана со мак фудбалот по подолго време. Во квалификацијскиот циклус за светското првенство 2016, црвено-жолтите ќе играат против Шпанија, Италија, Албанија, Израел и Луксембург, а присуството на Пандев сигурно ќе биде од големо значење за подмладениот национален тим. Од 21 до 25 октомври градот Штип ќе биде домаќин на недобрите балкански пинг-понгари од вкупно 10 држави. Македонија првпат во историјата ќе го вгости шампионатот на полуостровот во овој спорт. Домашната македонската селекција ќе ја предводат двајца кривопаланчани. Најдобриот македонски пинг-понгар Кристијан Станојковски и неговиот помлад сограѓанин Филип Костадиновски се носителите на нашата репрезентација, заедно со колегите во црвено-жолтиот дрес ќе се обидат да го искористат фактот што сме домакини и да стигнат до одличен пласман. Македонскиот шампион Станојковски од сезонава му е клубски колега на Костадиновски, двајцата настапуваат за Универзитетот Гоце Делчев од Штип кој што е домакин на првенството. Формата ја темпираат спарингувајќи заедно во родниот град. Многу сум задоволен, имаме подготовки овде во Крива Паланка и со така со нашите партнери од Штип. Таму се подготвувавме неколку дена. Да, ние и тактички се подготвуваме. Пинг-понг не е само физички спорт, треба малку и тактика да се користи. Да. Првите 2 денови се надпреваруваме екипно со сите екипи други држави, зависи пошто има поделено е на 2 групи. Во едната група се надпреваруваат меѓу себе сите. Првите 2 одат во полуфинале и од другата група исто така. Другите 2 дена остануваат за поединачно надпреварување, исто така има и дублови. На 41-то балканско првенство се очекува учество да земат околу 120 надпреварувачи од 10 балкански држави во екипна и поединечна конкуренција, парови како и мешани двојки. Меѓу дамите честа на Крива Паланка во националниот дрес ќе ја брани и Ангела Стаменковска, додека Анета Станковска е повредена. Очекувањата на репрезентативците се одлични. Ќе дојдат околу 9-10 држави кај нас. Јас минатата година загубив во четвртфиналето 4-3 од бившиот мој тимски колега во Србија каде игра во Прокопје. Со 4-3 а тој го освои второто место. Како се движи квалитетот, да ни кажеш кои се фаворити на ова првенство по земји па и по индивидуално? По земји фаворити се Србија, Романија, а во индивидуални ниво исто така. Значи може ли Македонија да очекуваме да се избори барем некаде за врвот пиедестал? Може да очекуваме да бидеме во 4-те најдобри, например во екипно. Задоволен сум од подготовките и се надевам. Може да очекуваме каде целите вие, кој ќе биде идеален пласман, нешто што замислувате? Минимум во најдобрите 8. Надпреварите од Балканското ќе се играат во спортската сала Јордан Мијалков во Штип, а во периодот на одржување во градот ќе пристигнат најдобрите 130 пинг-понгари на полуостровот на возраст до 21 година. Кошаркарите на Куманово во првиот домашен надпревар од домашното првенство ќе се сретнат со шампионот МЗТ Скопје Аеродром. По неочекуваниот пораз против Фени, избраниците на Луковиќ ќе имаат шанса за поправен со реномираниот противник. За победа против МЗТ Скопје ќе биде потребно многу подобра игра во нападот, а особено во одбраната. На првиот дуел во Квадраци Куманово прими дури 57 поени, што е навистина премногу. Затоа стручниот штаб и кошаркарите ќе треба да најдат модел како да го елиминираат овој лош сегмент од играта. Се разбира, за играта во нападот Куманово не треба да стравува, затоа што има одлични стрелци кои може да го однесат тимот до првата победа. Секако и поддршката од трибините ќе биде еден од клучните фактори на патот кон првите бодови. Здравствениот билтен во екипата е добар, што значи дека сите кошаркари се подготвени за ова дерби. Против МЗТ тука е празник за кошарката и мислам дека нема да биде спорно дека ќе има 5000 публика. Добро е што ете го пречекуваме МЗТ во овој период каде што се уште не ја бара својата игра и би имале поголеми шанси за триумф. Веруваме дека арената во Куманово ќе биде исполнета до последното место, а на тој начин притисокот врз гостите ќе биде уште поголем. Средбата е закажена во среда во Куманово со почеток во 19 часот. Со мечевите од третото коло во ЕХ сегментот продолжуваат надпреварите во фудбалската лига на шампиони, меѓународен спорт.
Во Е групата Бате Борисов ја пречекува Барселона, додека Баер Леверкузен е домакин на Рома. Арсенал против Баер Минхен и Динамо Загреб против Олимпијакос се двојките во Ф групата. Во Г конкуренцијата се среќаваат Динамо Киев со Челси и Порто со Макаби, додека во Х групата се соочуваат Валенсија и Гент, како и Зенит и Лион. Сите средби стартуваат во 20 часот и 45 минути. Селекторот на ракометната репрезентација на Србија Дејан Перич најави дека во националниот тим се враќа голманот Дарко Станич. Имавме долг разговор и утврдивме дека имаме идентична визија за еднината на репрезентацијата. Станич со националниот тим ќе настапи на престојното европско првенство во Полска. Задоволен сум што тој повторно ќе биде дел од националниот тим, бидејќи следниот шампионат е од исклучително значење за сите нас, изјави селекторот на србите. Репрезентацијата на Србија е дел од групата во која настапуваат Македонија, Франција и домакинот Полска. Времето во Македонија променливо облачно, врнежи од дожд со променлив интензитет и пад на температурата се очекуваат за во среда. Тоа беше се што подготвивме за третиот дневник, почитувани гледачи. Останете со К3 телевизија, имајте пријатна вечер.